Сомнеш за квалитетот на инсулинот освен кај охридските пациенти заболени од диабетес има и кај струшките диабетичари. Иво Дуковски, председател на струшкото здружение, вели дека тој сомнеше поради апарачињата за мерење шеќер во крвта кои константно даваат различни вредности. Додава: ниту ние, ниту охридските диабетичари не тврдиме дека инсулинот е со лош квалитет, само потенцираме дека сомнеш постои и дека е природно да постои во услови кога вредноста на шеќерот во крвта е различна, кога се мери дома и во болница. Катастрофални се апарачињата за мерење, значи тие некои апарачиња покажуваат ниска вредност, некои покажуваат повисока вредност. Врз основа на тие резултати што ги носиме кај докторија, кај ендрокинолозија, значи тие ни ја даваат соодветната терапија. И многу граѓани се сумневаат затоа што при боцкање некој пат, например, паѓа шеќерот. Некој пат ја држи истата висина. И затоа дојде до сомнешната инсулин. Кај мојов апарат покажа многу висока вредност. Значи, човек прапантно да дури до болничко лего самиот да си речеш да си одам во болница, зашто може да ми направи 3000 проблеми. Како што и предходно пренесе телевизија 24, а потврдува Дуковски, иако во моментов нема недостиг на инсулин, се случува на секои 4 до 6 месеци додека да се дистрибуира до нив, да доцни околу 10 дена, па во тој период се случува дефицит кај некои пациенти кои не можат ниту еден ден без препишаната терапија. Една од нив е и Гордана Волкан, председател на Охридското здружение, која долги години е на инсулинска терапија и која самата неколку пати позајмувала инсулин од други пациенти преку социјалните мрежи. Тој недостиг се случува, например, сега како да кажам, од 10 до 20 негдека. Значи, секој пациент што ќе појде пред 10, значи, обезбеден со инсулин. И аптеката после тоа кажа дека дојдете после 20, сигурно ќе го има, затоа што тогаш го испорачуваат инсулин. А во тој период како се случуваат? Па во тој период некој пат, са не е стално, значи позајмуваме самите меѓу себе. Таблетите ги имат, мислам дека ги имат, а инсулинов, кој ке пати имало кризи и така се дури се сногаме и преку социјалниве мрежи кои имат да донираат дури него земјеш она зашто не може да морат секојдневно да се примат терапијава и морат да е достапен во секое време инсулинов а не да чекат. Во моментот инсулин има во доволни количини и во Охрид и во Струга. Министерството за здравство тврди дека истиот е со висок квалитет и дека пациентите навреме го добиваат. Сите видови инсулин кои влегуваат во Република Македонија се контролираат во лабораторији, секој инсулин има соодветен лот и серијски број. Во случај на сомнеш за неговиот квалитет се прави супер анализа во странска лабораторија. Во тек е нова јавна набавка, при што е планирана набавка на типови инсулини од понова генерација, кои се современа терапија за лекување на пациентите со диабетес. На 15.8.2018 министерството ја почна постапката за јавна набавка на инсулин глукагон, инсулински игли, ленти за мерење шекер, инсулински помпи со потрошен материјал за период од септември 2018 септември 2020. Во моментов има доволни количини инсулин во сите центри за диабетес во земјава. Во Охрид има 5000 диабетичари, во Струга се 9000, а немалиот пациент е на 10 месечна возраст. Бројот и во двете општини рапидно расте. Во еден месец се регистрираат понајмалку четворица нови пациенти.